veseli. Nosi ljubimo vodini jer kako svaka matematika. Ta isto taka saka košarka. Mizina umiljena igračka je kuklata bebe. Pa koga ke poraste, planira da stane doktorka za bebinja. Ko obožava svojo druga, pijanistot Simon Trpčevski. A nezinata golema želba je da ima svoje muzičko studio i zlaten mikrofon. Dami i gospoda, ova je Sara Kadrija so pesnata Junior Party. Се вика Сара, Сара добре ни дојде. Дали си добра злото ти? Да. И оваа година прв пат беше дел од супер звезда, така ли? Да. И имаше значи фантастичен настап, убава песна и прекрасна гардероба. Кој ти ја направи гардеробата? Гардеробата ми ја направи Елена Лука. О, браво, бе, колку убаво ти, Елена, друг артиста? Да. Јас и ти имаме една интересна тајна која другите не ја знаат, ама сега ќе им ја оддадеме дека ти имаш еден голем пријател и голем другар за кого стануваше збор, за? Симон Трпчевски. Симон Трпчевски, во оваа прилика ќе го поздравиме со Симе, договорено? Да. Ајде му пратиме многу бакнежи и ќе го поканиме во една од наредните емисии да ни биде специјален гостин, договорено? Да. Може и Симе да напише една песна за тебе во годините кои што доаѓаат? Да. Ало, тој е светски познат клавирист и пианист, значи него и дури најголемите принцови, председатели на држави му стануваат, му аплодираат со сати. Значи, еве, ако ни ја завршиш таа работа, ни го донесеш во супер звезда, ни биде специјален гостин, ќе ти бидеме бескрајно благодарни, договорено? Да. Договорено. Каде ќе одиш летово нормално? Уште не знае. Уште не е направен планот, битно каде и да биде, ќе биде незаборавно. Така, Сара? Фала ти многу, чао и се гледаме пријатно.